Дополнителниот податок кој е дел од анализата, а го обезбедивме преку Управата за јавни приходи, односно преку МПИН-от и исплатата на платите на работниците, заклучно со месец мај, потврди дека во моментот нема ниту еден работник на минимална плата. Не знаеме дали е добар податокот или треба да не загрижи дополнително, затоа што во јануари, февруари и март оваа година имаше помеѓу 25 и 35 илјади работници само на минимална плата или под минималната плата. За од месец април некако како да ги снема, некој како да ги избрише од евиденцијата. Не знаеме дали се зголемени платите на тие работници или не, но тоа што не загрижува е во овие први шест месеци од годината, 33,1% од вработените во државата примаат плата под 30.000 денари. Вие имате една третина од работниците за кои ние се бориме минималната плата да се зголеми на 500, 600, 700 и повеќе евра, а другиот податок покажува дека 73% од работниците примаат под просечната плата. Веројатно само функционерите и некои газди, односно сопственици на некои компании се со плата над просечната плата и мислам дека тоа е уште еден дополнителен мотив за креаториве на политики и за работодавачи дека мора да ги зголемат платите.